влијание може да имаат политичко-безбедносните предизвици меѓу Косово и Србија и во Босна и Херцеговина? Дали со кои предизвици се соочува Северна Македонија во 2022 година? И во 22-та година ќе имаме предизвици кои што се типични за нашиов регион, но ние не сме остров. Туку ќе страдаме од ризиците и предизвиците со кои се соочува светот. Вие знаете дека геополитичката ситуација во последниот период е прилично непредвидлива. И затоа и како членка на НАТО ги поздравивме овие некои први позитивни сигнали на почетокот на годината, како резултат на директните разговори помеѓу Соединетите Американски Држави и Русија, како резултат на што туку закажаната средба помеѓу НАТО и Русија, и се надеваме и ќе работиме на намалување на тензиите и решавање на некои од отворените прашања. Целта на Алијансата е стабилна, безбедна и просперитетна евроатлантска област. И нашиот регион е дел од таа евроатлантска област. Ние, како членка, последна, 30-та членка на Алијансата, покажавме дека не седиме и чекаме некој друг да ја заврши работата, туку дека и ние активно придонесуваме. Затоа во изминатата година за прв пат испративме и наши армиски структури како дел од КФОР во Косово, со цел да ја испратиме пораката дека сме заинтересирани за постабилен регион. Една од ретките точки на која што се согласни и Србија и Косово е дека КФОР е гаранција за поголема стабилност и создава подобра атмосфера за нивните меѓусебни разговори и преговори. Ние сакавме да ја поддржиме мисијата која што носи безбедност во регионот и се надеваме дека таа ќе им помогне на политичките лидери во Приштина и Белград да најдат решение. Оти решенијата од овој тип никогаш не се решаваат дури ни со воено присуство. Се решаваат со разговор, како што ние покажавме во минатото. Дополнително, веќе добивме зелено светло и од собранието да го зголемиме нашето присуство и учество во ЕУ мисијата Алтеа во Босна и Херцеговина, исто како наш влог во безбедноста на нашиот регион. Мислам дека е тоа добар потез. Проблемите во Босна нема да се решат со ЕУ мисијата, дури ни со ангажманот на ЕУ претставниците кои што се загрижени. Ќе се решат доколку има политичка волја за решенија на суштинските проблеми. Меѓутоа, со нашето учество во Алтеа покажуваме дека сакаме да помогнеме. И ако сакате да покажете дека сте заинтересирани за безбедноста на целата евроатлантска област, првата работа што може да ја направите е добро да се однесувате дома и да не придонесувате во својот регион. Северна Македонија е лекција за многу држави во регионот, дека со политичка волја може да се решаваат и најтешките проблеми. И мислам дека овие два елементи се плусот кој што го донесовме и ние во Алијансата.